Само ако го имплементира договорот за името со Грција, Македонија ќе стане 30-тата членка на НАТО, порача генералниот секретар на Алијансата Јенс Столтенберг, кој во пресрет на референдумот допатува во посета на Скопје. Тој вели дека раката на НАТО е подадена, поканата за членство испратена, но сепак пораката е јасна. Граѓаните на референдум ќе одлучеле дали ќе гласаат за европска иднина. At the NATO summit, На самитот во НАТО, сите 29 земји членки се согласија да ја доставиме поканата за членство и да започнеме со пристапните разговори. Ако го имплементирате договорот за името, ќе станете земја членка на НАТО. Затоа се надевам дека и искрено следниот пат кога ќе дојдам тука, ќе посетам земја членка на Алијансата. Првиот човек на Алијансата денеска го посети селото Стајковци, кое во катастрофалните поплави пред две години претрпе најголема материјална штета, но и загуба во човечки животи. Тој прошета по најпогодената улица и разговараше со жителите што го преживеа хаосот со поплавите. Градоначалникот на Газибаба му се заблагодари за понудената помош во најтешките моменти. Како жител на Стајковци да му издадам посебна благодарност на генералниот секретар за помошта и брзата и професионална интервенција на единиците од НАТО за време на поплавите од 6 август 2016 година. Во име на жителите од селата која преживеа катастрофата, Столтенберг доби благодарница за брзата и професионална интервенција на НАТО војниците, кои во август 2016 година несебично учествуваа во расчистување на улиците и дворовите од наносите на кал и дрвја.